Благодарам, колега Бектиќи, што потврдивте дека во моментот не е ефикасен дигиталниот асистент Ада и повторувам, лансиран е во 2022 година и не ги дава моментално дадените резултати кои што се очекува да ги овозможи. Имаме тука стенограми, имаме тука, оди во превод самата седница, ќе си погледне јавноста и ќе процени. Ве молам, немојте во делот на ФИТР да ми зборувате за криминали. 3 милиони евра најден криминал во ФИТР. 3 милиони евра најдени проекти кои што сте финансирале со државна помош со пари на граѓаните, за различни видови на вкусна вода, за не знам си различни летачки магариња, за рецепт за пица, за хулахопки, за концепт на кафе, за небинарно ВЦ, за фирми блиски до еден град, до вашиот поранешен лидер и така натаму, но се согласувам дека во наредниот период институциите ќе имаат многу работа. Така да во делот на ФИТР знаете и многу повеќе детално што всушност е финансирано таму и надлежните ќе ги отворат овие информации.